издание на Нюсфлеш ке гледате. Украина ги отфрли тврденията на Русия за валканата бомба. Блинкен во Калифорнија промовира повеќе инвестиции во областта на технологијата. Во која насока ќе се промени правецот на германската економија по војната во Украина? Останете со нас, ги имаме деталите. Почнуваме веднаш. Поздрав од Вашингтон, ова е Нюсфлеш на гласот на Америка на македонски јазик. Јас сум Јованчо Наумовски. Украина ги отфрли руските наводи дека украинските сили би можеле да активираат радиоактивна направа и ја обвини Русија дека планира да изврши таков чин, а потоа да ја обвини Украина. Руските лаги за Украина, која наводно планира да употреби валкана бомба, се исто толку абсурдни колку што се и опасни, напиша на Твитер украинскиот министер за надворешни работи Дмитро Кулеба. Украинскиот председател Володимир Зеленски за време на неговото ноќно обраќање во неделата рече дека Русија е единствената во регионот способна да користи нуклеарно оружје. Ако Русија се јави и каже дека Украина наводно подготвува нешто, тоа значи едно. Русија веќе го подготвила сето тоа, рече Зеленски. Верувам дека сега светот треба да реагира на најстрог можен начин. Руското министерство за одбрана соопшти дека министерот за одбрана Сергеј Шојгу во неделата изразил загриженост до своите колеги во САД, Велика Британија, Франција и Турција за можните украински провокации кои вклучуваат валкана бомба. Министрите за надворешни работи на САД, Велика Британија и Франција ја повторија својата поддршка за Украина и јасно му кажале на Шојгу за нивното отфрлање на провидно лажните наводи на Русија. Експерти за гласот на Америка изјавија дека користењето на ирански дронови од страна на Русија, која соработува со Иран и Северна Кореја, е затоа што Русија најверојатно останува сама без никакви резерви. Украина се уште се обидува да се поврати по недела интензивни напади на цивили и инфраструктура во главниот град Киев и низ државата, како во јужниот град Миколаев. Министерството за одбрана на Обединетото кралство потврди дека руските сили користат ирански дронови Шахет 136 уште од август и оти биле искористени во бруталните напади неодамна. Джон Кирби, портпарол на Советот за национална безбедност на САД, за гласот на Америка, зборуваше за иранските дронови. Знаевме дека овие дронови ќе се искористат во војната, кога кажавме јавно дека Русија одат во Техеран за да ги купат. Останува да се види колка фактор се, но јасно е дека имаат смртоносни карактеристики. Кирби рече дека САД и нивните НАТО сојузници ја обезбедуваат Украина со противвоздушни системи кои им се потребни да возвратат на руските напади. Аналитичарка за гласот на Америка вели дека веројатно постои практична причина, поради која Москва бара дронови од Техеран. Веројатно му недостига по прецизно модерно оружје. Тој има тони старо советско оружје. Друг експерт за гласот на Америка рече дека вреди да се истакне оти Иран се инволвира во руската војна во Украина. Првото 1979 гледам Исламската република Иран да се вклучи во друга војна операција на ваков начин. Не сме го виделе ова порано во однос на друга суверена држава. Иран има многу активности во регионот, како поддршката на прокси групи, Хезболлах и слично, но овде Иран ја поддржува Русија. Тоа е необично. Ватанка вели дека не верува оти дроновите што Иран ги обезбедува на Русија, ки имаат големо влијание врз веќе заглавените напори на САД да го оживеат иранскиот нуклеарен договор. Тој вели дека Техеран се обидува да ја минимизира соработката со Москва. Тие не сакаат да бидат видени дека учествуваат во овој конфликт, бидејќи се загрижени за јавното мислење во Иран, кое е многу против руската инвазија на Украина. Минатиот месец украинскиот председател Володимир Зеленски ги осуди нападите врз државата со ирански дронови и го намали дипломатскиот персонал во иранската амбасада во Киев. Посетата на државниот секретар Антони Блинкен на Силиконската долина доаѓа во време кога Бајден инвестира во технологијата. Но во исто време и воведува ограничувања за продажба на висока технологија во Кина. Блинкен на Универзитетот Стенфорд беше заедно со поранешната државна секретарка Кондолиза Райс. Технологијата игра клучна улога во геополитичките предизвици. Е негова порака до студентите и професорите. Живееме во време на интензивна конкуренција, технологија, иновации, предприемништво.
Тие се во седиштето на економиите во иднината. Ке ги модернизираме армиите ако има потреба. This is how we're going to modernize militaries as necessary. Ова доаѓа во време кога администрацијата на Бајден го спроведува законот за чипови наука. Милиарди долари наменети за зајакнување на домашното истражување и производството на полуспроводници. Администрацијата веќе објави извозни контроли спречувајќи некои добавувачи на полуспроводници да продаваат во Кина за да ја попречат незината способност да развива чипови и да ги користи во армијата. Постојат само мал број земји кои или произведуваат полупроводници од највисоката класа или ги прават алатките за производство. Аналитичарите велат дека новите ограничувања ќе им наштетат на некои американски технолошки фирми. Ова е професорот од Стенфорд Нейт Персили. Иако имаме тенденција да мислиме дека компаниите само произведуваат некаков производ, всушност, тој производ без разлика дали се тоа полупроводници или други аспекти на технолошката инфраструктура, има светски импликации за мирот и војната, за меѓународните односи. Образложувајќи го ставот дека Вашингтон и Силиконската долина треба подобро да се усогласат, Блинкен укажа на политиката на Стејт Департментот што ќе обезбеди поврзување на дневна основа со Силиконската долина. Војната во Украина поттикна економска криза во светот, а посебно во Германија, која во голема мера зависи од руската енергија. Не само што малите бизниси се загрижени за нивниот обстанок, туку и економистите велат дека кризата ќе го промени правецот на целата германска економија. Изминативе две децении, Германија е синоним во Европа за економска стабилност и мудрост. Сега, енергетската криза, потикната од војната во Украина, е проследена со инфлација која представува закана за стабилноста, кои некои ја зема здраво за готово. Војната во Украина и енергетската криза особено ја погодија Германија, бидејќи таа зависи од увоз на фосилни горива. Со огромните енергетски цени, Германија сега се движи кон рецесија. Малите и средни предпријатија се основа за германскиот раст во понова историја. Во 2020 година тие представуваа повеќе од половина од сите вработувања во државата. Сега се во ризик. Јан Баладур има пекарница со 20 вработени во предградие на Берлин. Најголем предизвик сега се несигурноста на високите енергетски цени и растечката инфлација, како и можните рестрикции во зима. Досега цените на енергија скокнаа за 30%. Очекуваме дека ќе се зголемат 100%, но зависи од зимата и какви политички решенија ќе има. И потрошувачите се погодени на ист начин. Се обидуваме да ги намалиме цените и да ги задржиме муштериите, но се разбира дека кога ги покачиме цените, ќе имаме помалку муштери. Германската влада најави неколку големи пакети помош за бизнисите и граѓаните, но промените што ги донесе војната во Украина значат дека најголемите предизвици на Германија допрва доаѓаат. Најголемиот предизвик нема да биде следната година, колку и да звучи тешка, туку наредните 5 до 10 години. Бидејќи Германија мора да помине низ голема економска трансформација. Компаниите во Германија ќе мора да научат како да се справат со конкуренцијата од Кина, САД, Кореја, каде нема ист пораст на енергетските цени. Економистите проценуваат дека едно семејство со годишни примања од 39.000 долари ќе се соочи со дополнителни трошоци за струја од 4.800 долари, што значи дека најголемиот товар ќе падне врз граѓаните со ниски и средни примања. Ако бизнисот не може да преживее, ќе го затворам и ќе работам нешто друго. Но жална за вработените и нивните семејства. Затоа е важно бизнисот да продолжи да работи. Во пресред на зимата, Германија се соочува со иднина која не била толку несигурна со години. Го гледавте News Flash на гласот на Америка на македонски јазик и јас сум Јован Чановски од студиото во Вашингтон. Имајте убав ден. Пријатно.